Традиционално и оваа година Спортското риболовно друштво Брегалница ја продолжува акцијата за порибување. Гледаме доста количина на риба, пастрмка е пуштена во река Брегалница за Водици. Еве, да ни кажете нешто за оваа акција. Втора година поред се врши ова порибување за Водици. Оваа година финансиски општина Делчево ја помогна оваа манифестација, така да кажем. И плюс неколку фирми од Делчево, меѓу кои Фротирка и Брегал, беа главни спонзори и исто така потпомогнаа кафе барот Пап и станицата за технички преглед Лике и Делвин. Колку количина на риба имаме? Имаме околу 100 килограми на пастрмка. Што е карактеристично за оваа риба у кратки црти? Па, карактеристично за оваа риба е дека треба да биде водата чиста, па да се надеваме дека во иднина нема да има поголеми загадувања како што имаше до сега. Како риболовно друштво оваа година, кои се плановите? Исто така да продолжиме со порибување и оваа година. Се надевам дека и други фирми од општината ќе се вклучат во поголем број да можеме да порибиме. Како риболовец, како ќе ја оцениме оваа акција? Еве, втора година поред, поточно традиционална акција. Па, јас како риболовец и можда и другите колеги исто, оваа акција е добро спроведена, баш на време кога треба да се спроведе во тие зимни услови, кога пастрмката и најдобро се снаоѓа во нашите води. Апелирам до спортските риболовци да си вадат карти и да ловат риба, додека криволовците да бидат казнети и санкционирани од страна на надлежните органи, полицијата и риболовното друштво. Носи, подалечко. Носи полека. Фати. Е, ај, ти иде, се врти. Толку ли си личи, на?